ќе влезам во третата декада од мојот живот. Пак мислам ни животот кој што повеќе ми наликува на борба за докажување, или така кажано, борба за обстојување. Денот кога сум се родила, сонцето за прв пат го огрел мојот живот, а судбината ме оставила овде, на ова парче земја да се борам и со творење да оставам дел од себе. Да оставам дел од себе, токму така. Исто како што многу големи имиња чекорале по оваа грутка земја и наоколу се еве за рожба и културен идентитет. Зборувам за Кочо Рацин, Блаже Конески, за Коне Неделковски, за Вапцаров. Нека им е вечно името. Човекот кој што не си ја познава својата културна историја, представува човек без рве. Човек кој што сака да си набере свежи плодови од гранките на своето културно богатство, а не знае ништо за коренјата на тие дрвја. Ете тоа човекот без познавање на својот културен идентитет. Кога би тргнале од најсилното и најсветлото јадро, македонскиот јазик, сте се запрашале ли? Дали нашиот јазик го чуваме и го говориме онака како што треба? Секојдните внесуваме нови, за некои можеби и модерни зборови кои само го нарушуваат говорниот систем на нашиот преубав македонски јазик. Постојано слушам мои врсници како се уверено велат: не биди ступиден, инглиш из фешен. Не почитувам. Фешен, поточно модерен, си ако постојано читаш книги, ако поседуваш богат речник и ако умееш на светот да му се спротиставиш со својот ум и говор, а притоа земјата под тебе да се расцветува од твојата самодоверба. Но гумена исто така ќе кажат дека нашиот македонски јазик е сиромашен и дека нема доволно разновидни зборови. Но ако е така, еве како на пример би се превел нашиот македонски народен збор јамболија на било кој друг јазик? Тоа се зборови останати од нашите предци. Потврда за големиот лексички фонд и се разбира доказ дека нашиот македонски јазик поседува широк речнички состав. Пораснав помеѓу врсници кои читаат дела од странски автори. Зборуваат за убавината на странските творештва. Се разбира, секоја земја си има свои книжевни уметници. Но зошто моите врсници не се свртеа кон нашите книжевни уметници? Кон љубовните стихови за Дениција, кон Вели Мукрин, кон крвавите зборови на Рацин и океаниот живот Кучишки. Зарем тие не се коренјата и минатото на нашиот народ? Се прашувам, зошто моите врсници не се свртат кон нашите книжевни творци кои се бисерот на македонската литература? Јас, како автор на две книги, срекна сум што пораснав со делата на овие големи македонски имиња, научив дека, иако поетот се раѓа, тој најпреми треба да ги исчита делата од својот македонски народ, за да си постави цврсти темели за својот некога. Што се однесува пак до онаа сегашна табу тема, иако е премногу клише, не можам да не ги напоменам и овие турски серии кои секоја вечер ми привлекуваат вниманието. И секој ќе каже: до кога? Доста е. Но никој нема да ги засука ракавите, да разработи дел од богатата ресница на македонските автори и со такви да го предусираме нашиот македонски народ. Само така ќе успееме да ја зачуваме нашата книжевност и нашиот македонски јазик. Почитувани, нашиот македонски јазик е заболен и осакатен од вакви наметнати зборови, од погрешно говорење и од секојдневна употреба на погрешни граматички правила кои не се застапени во нашиот македонски правопис. А да се умее да се говори правилно, да се умее да се сочува македонскиот литературен јазик, значи да си го сочуваме нашето најсилно оружје. Затоа, драги студенти и колеги, ако ние самите не се грижиме за нашиот македонски јазик, никој друг надвор од границите на оваа држава нема да го направи тоа. А ние сме едината на оваа земја. Силно светнал ден. Ви благодарам.